гости, добра вечер и добре дојдовте. Кога почнуваме централното информативно издание на 1 ТВ, богати содржини во продолжение, ќе видите и во најавата, односно во краткиот форшпан, што се ќе гледате, една од најновите информации и тоа дека договорот од Преспа помина на комисија во Грција, а утре е на пленарна седница во грчкиот парламент. Меѓу новите информации излуваме учениците утре во школа. Така, да, учениците утре веќе ја почнуваат второто полугодие, завршува зимскиот распуст, се враќаат на училиште. Едно од темите ќе биде тоа и на линковското вклучување во продолжение. Последната деск најава е дека СЕО отворила предистражна постапка против висок функционер на партијата на Дзинго, социјалистичката, Стојан Миланов, обвинет за можни злоупотреби на службените областувања при функцијата во Златовица во време кога министер за земјоделие беше сега веќе осумничениот Љупчо Димовски. Гледаме форшпан како најава за тоа што ќе гледате во централниот дневник и веднаш ги почнуваме информациите. Од водневна расправа, грчкиот парламент го усвои нацрт законот според кој се ратификува и стапува на сила договорот од Преспа. Целото внимание сега е насочено кон утрешната пленарна седница. Гласањето ќе биде во четврток вечер. Вице-премиерот Османи вели дека со преспанскиот договор, регионот ќе се движи со брз ритам и Балканот повеќе нема да биде црна дупка на европскиот континент. 10 потенцијални кандидати во игра за прв човек на Република Македонија. 770 километри за 1 милиарда и 270 милиони евра. Државата ветува забрзана изградба и безбедни патишта. Премирот Заев подсетува дека 2019-та ќе биде година на економски реформи. Владата го достави законот за јазици до Венецијанската комисија. Престануваа да важат мерките против аерозагадувањето. Основците и средношколците од утре повторно на училиште. За мене можете да погледнете и моменталната состојба на Скопје. И денеска е многу загадено, но прогнозата е така добра, што значи дека во текот на следните денови, под влијание на влажни воздушни бранови, ќе имаме значително поврнежливо време, со почести врнежи, тоа на пониските места ќе бидат од дожд, додека на повисоките места и на планините врнежите ќе бидат од снег. Повремено врнежи од дожд и од снег ќе има и понекаде на пониските места, особено на запад и на север од државава. Да, видовте како изгледа Скопје кога колегата Славчо Поповски ја снимаше оваа најава од врвот на водно, се обиде да ни ја долови сликата како изгледа магла, долу Скопје. Магла и... Односно, не изгледа Скопје. Магла и смрдеа. Да. Така. Меѓутоа, сепак, информацијата која што ја кажавме и во генералната најава, дека се укинуваат вонредните мерки, времените вонредни мерки воведени поради загадувањето на воздухот, престануваат веќе да важат, ваква одлука денеска донесе град Скопје, согласно информациите од Министерството за животна средина, кои што вела дека во два последователни дена не бил поминат, односно надминат дефинираниот праг за алармирање за загадувањето, основците и средношколците веќе утре се враќаат во училишните клупи. Владата ги прекинува мерките и препораките поради високото аерозагадување. Основците и средношколците од утре во училишта. Ваквата одлука доаѓа поради, како што тврдат властите, намалување на концентрациите на штетните PM10 честички. Како што соопшти Министерството за образование и наука, одлуката за почеток на второто полугодие на учениците во сите општини во Македонија е според препораките на интерсекторската работна група за следење на состојбата со квалитетот на амбиенталниот воздух. Од град Скопје соопштија дека денеска во 18 часот се окинува бесплатниот јавен превоз, а градоначалникот Петра Шилегов најави дека на утрешната седница на Советот на град Скопје ќе се дискутира и за паркингот на клинички центар, каде паркирањето е двојно поскапо кога е загадено. Шилегов смета дека паркирањето во Скопје треба да биде унифицирано и додаде оти за тоа разговараат со Општина Центар. Ја разгледаме и можноста да делот паркинг зоните кои што се во една поинаква употребна вредности не бидат опфатени со ова одлука. Реагираа од опозицијата.
Советникот од Гром во град Скопје Александар Трајановски обвини дека мерките на владата и градските власти се популистички и несуштински, а граѓаните продолжуваат да се гушат од загаден воздух. Состојбата со загадувањето на воздухот алармантна и повеќе од загрижувачка. Мерките кои ги превзема градот Скопје и владата се несуштински, недоволни и популистички. Целокупниот план кој тврдеа дека наводно го имаат представува фијаско и замајување на јавноста. Најдобар доказ е рекордното ниво на загаденост со што Скопје се здоби со првото место и стана најзагаден град во светот. Веќе станува збор за потврдена лага. Нема чист воздух, како што ветуваше градоначалникот Шилегов. Почнувајќи од утре се укинуваат мерките и препораките кои вклучуваат и ослободување од работа на бремените жени, лицата постари од 60 години, како и лицата со хронични заболувања. Исто така се укинува препораката за ограничување на работите на градежните објекти. Шилегов најави и казни за сите градежни фирми што не ја почитувале забраната изминативе два дена. Да, тоа беа информациите од колишката Јана Јосифовска, која што денеска беше на пресконференцијата и ни ги пренесе деталите, што се беше кажано таму, како што кажавме, се укинуваат вонредните мерки воведени привремено поради загадувањето на воздухот. Укинувањето е поради регистрираното намалување на загадувањето во два последователни дена. Предходно видовте од колегата Славчо Поповски како изгледаше денеска попладне Скопје, снимено од горе од врвот на Водно. Утре продолжува, почнува второто полугодие, но дали изминативе два дена ќе се одработуваат и дали се очекуваат нови одложувања или неработни денови воедно поради епидемијата на морбили покрај загадувањето. Во продолжение слушаме од линковското вклучување на колегата Игор Стефановски, тој како негов соговорник на линкот го има заменик министерот за образование Петар Атанасов. Игор, повели. Нава прв пат ке зазвоне училишното звоно, што ке го означува стартот на второто полуглодие на учебната година 2018-2019 година. А дали е се подготвено за стартот на второто полугодие, директно ке не каже заменик министерот за образование и наука Петар Атанасов. Господин Атанасов, добро ни дојдовте во централниот дневник на 1 ТВ. Дали се е подготвено за стартот на второто полугодие? Да, се е подготвено. Министерството за образование и наука ја информира јавноста дека утре 23 јануари официјално започнува второто полугодие за сите деца во сите основни и средни училишта во Република Македонија. Имено концентрациите на PM10 честичките се под дозволениот праг на алармирање и се надеваме дека овие два дена пролонгирање на почетокот на второто полугодие заштитија децата од подолг престој на отворен простор. Во услови кога имавме екстремна загаденост на воздухот. Како и дали ќе се обработат овие два дена што учениците всушност им беше проложен зимскиот распуст, дали ќе се обработуваат за време на викендите? До понеделник ќе ги известиме сите училишта и општините и ќе донесеме одлука дали ќе се одработуваат. Постојат законски можности да не се одработуваат, бидејќи оваа мерка никогаш не е популарна и не вродува со плод, но се надеваме дека наставниците одморија две недели, дека ќе одаат својот максимум, дека ќе работат повеќе со децата, на децата им посакуваме многу знаење и среќно второ полугодие. Учениците може би добија што толку позитивна вест, останете тука, јас имам уште едно прашање, но прво би предложил да го погледнеме вчерашниот разговор што кој го направивме со докторот Жарко Караджовски од Институтот за јавно здравје, што ни говореше во однос на грипите по стартот со учебната година, односно второто полугодие од учебната година. Да го видиме дел од разговорот. Почетокот на второто полугодие и блискиот респираторен контакт кој го очекуваме во училиштата, очекуваме зголемување на бројот на заболените лица, пред се заради фактот дека вирусот во околината го имаме во енормен број, односно, повеќе десетици илјади случаи има регистрирано во околните држави, при што најлошо стои Хрватска заради тоа што има повеќе од 15 смртни случаи. Во Република Македонија, досега се регистрирани околу 1700 случаи, согласно периодот околу. При заклучно со денешниот ден.
Тоа беше вчерашниот разговор со докторот Караджовски. До мене тука се уште заменик министерот за образование. Атанасов, слушнавме од докторот дека доколку ќе продолжи учебната година, односно второто полугодие, се очекува изголемен број на грипосани со оглед на тоа што нели децата ќе бидат внатре во училишните згради. Како ќе постапите како министерство за образование доколку повторно доколку се дојде до случај да има епидемија на грип? Ние ќе ги следиме препораките на сите структури, на Министерство, на Министерството за животна средина, Министерството за здравство и доколку има потреба ќе реагираме. Знаеме секоја година сезонски имаме проблеми, но се надеваме дека оваа година нема да бидат од тој калибар, но ако има препораки ќе ги почитуваме. Јас ви благодарам за одвоеното време во централниот дневник на 1 ТВ. Тоа беше заменик министерот за образование и наука Петар Атанасов. А како што слушнавте од изјавата на Караджовски, се очекува зголемен број на заболени од грип со стартот, односно продолжението на учебната година, односно од второто полугодие. Тоа што како совети остануваат од страна на лекарите е да се седи во затворени простори, но тие постојано да се проветруваат, инаку да се напоменеме, да се навратиме на главна вест. Утре продолжува учебната година со второ полугодие со над 250.000 ученици на училишните клупи. Јас тука се одјавувам, доколку имате прашања, повелете Джугуманова и Чумовски. Немаме прашања од студиот и благодариме Игор Стефановски со неговиот соговорник, заменик министерот за образование. Една од информациите која што веројатно ги израдува учениците е тоа дека не се знае дали ќе се одработуваат изминатите два дена кои што беа неработни поради загадениот воздух до понеделник, како што вели, ќе се знае кога и дали повторно ќе се одработуваат. Во продолжение Чумовски го имаме и прилогот на колешката Бојана Новиќ, кој што повторно зборува за климата, односно за климатските промени. Мене многу поиндикативно е дека Американско научно списание потврдува дека денес стапката на топење на мраз е за 4 пати повисока. Секогаш кога ќе прочитам колку брзо се топи Антарктик, се наежувам при помисла дека може да бидат потопени бреговите на Холандија, на Грција и така натаму, но ако продолжиме со ваквата негрижа кон екологијата, може и тоа да не снајде. Животните успеси и глобалните проблеми се најдоа на виралниот хит 10-годишен предизвик, кој се појави на социјалните мрежи. Greenpeace на Инстаграм објави фотографија од амазонските прашуми, друг Инстаграм профил сподели фотографија од коралните гребени, а се приклучи и Леонардо Ди Каприо, кој објави фотографија од Артикот и од уништувањето на шумите. Неодамна милиардерот Ричард Бренсон со неколку истражувачи со подморница нуркаше во големата сина дупка во Белизе и се изненади од тоа што го пронашол таму, пластични шишиња. Исто така, голем акцент се става на климатските промени предизвикани од топењето на мразот. Глечерите на Антарктикот во текот на изминатите 4 децении се топат со голема брзина, поради приливот на топла океанска вода. Секоја година од 1979 до 1989 година, Антарктикот губел по 40 милиарди тони мраз, кој се топел во океанот. Таа бројка се зголемила на 252 милиарди тони годишно од 2009 година. Нова се надоврзува и нова научна студија објавена во Американското научно списание Proceedings of the National Academy of Sciences, со која е потврдено дека денес стапката на топење на мразот е 4 пати повисока. Откритијата се доказ дека светот би можел да се соочи со катастрофални последици, ако климатските промени продолжат со исто темпо. Дополнително придонесуваат сушите, топлотните бранови, суровите бури и други екстремни временски услови, кои настануваат со загревање на земјата. Научниците веќе предупредуваат дека морињата би можеле до 2100 година да се зголемат за околу 90 сантиметри на глобално ниво, доколку светот не го намали испуштањето на јаглерод. Најфрапантниот податок е дека источен Антарктик, кој има најмногу мраз на целиот континент, се соочува со сериозно топење и дека многу масивни глечери кои досега биле многу малку проучувани, губат значителни количини мраз. А подводневната расправа вкупно 12 часа и обраќањето на 38 пратеника и двајца известувачи, Комисијата за надворешни работи и одбрана на Грчкиот парламент го усвои нацрт законот според кој се ратификува и стапува на сила договорот од Преспа. По усвојувањето, Комисијата ќе состави извештај што ќе биде доставен до парламентот, а веќе целото внимание се насочува кон пленарната седница што започнува утре во 10 часот наутро по локално време, а гласањето ќе биде веќе во четврток вечер. Денешната
Јавната расправа траеше континуирани 6,5 часа. Едни беа со позитивен, други со негативен став. Со говор, седницата ја затвори алтернативниот шеф на грчката дипломатија Јоргос Катругалос, кој говореше за успешен договор и рече дека очекува одговорност, чувство за национална одговорност и искреност од сите политички сили. Позитивно за договорот говореа пратениците од Сириза, како и независниот пратеник Данелис и Мавротис од Река. Опозицијските партии Нова демократија, Демократска алијанса, Златна зора, Независни Грци, Сојуз на централисти и Комунистичката партија на Грција, заедно со независниот пратеник Димитрис Каменос, се против договорот. Нацрт законот со датум 18 јануари 2019 е потпишан од грчкиот премиер Алексис Ципрас и од министрите од неговата влада. Овој преглед на случувањата во Грција и низ нашиот сублимат на Антонио Крстевски со напомена дека нашиот вице-премиер Османи со порака до грчката јавност дека Македонија ќе влезе во НАТО почитувајќи ги уставните промени и преспанскиот договор, Ципрас очигледно вложува се и да се ратификува договорот и протоколот за влез на Македонија во НАТО. Македонија ќе влезе во НАТО, со тоа ќе се создаде политичка стабилност, а истата ќе резултира и со економска стабилност. Вице-премиерот Бујар Османи во интервју за грчката агенција АНМПА вели дека целиот регион ќе се движи со брз ритам и повеќе Балканот нема да биде црна дупка на европскиот континент. Според Османи, реакциите на двете страни од границата се должат на фактор што договорот кој го подпишаа земите е симетричен и представува вин-вин решение. Вице-премиерот смета дека во Македонија процесот не бил лесна процедура за кој никој не бил сигурен дека ќе има успешен завршеток. Имавме двајца харизматични лидери во земјата, господинот Заев и господинот Ахмети, од двете етнички заедници, но и искрена помош од меѓународната заедница, од Европската унија и Соединетите американски држави, кои на некој ја создадоа оваа формула на успех на процесот и многу сум среќен што го завршивме и го отстранивме овој огромен камен од вратот што ни пречеше да напредуваме во изминатите 27 години. Во меѓувреме Грција се подготвува за историската одлука да го ратификува договорот од Преспа во законодавниот дом. Но опозицијата бара на јавен увид да биде ставен македонскиот устав и текстот од оставката на довчерашниот шеф на грчката дипломатија Никос Кодзијас. Нагласен во тоа беше Јоргос Кумуцакос, надлежен за надворешна политика во Нова демократија. И пратеникот од Златна зора Илијас Касиадирис реагираше дека не е доставена целата содржина на уставот, имаше приговори во однос на составот на комисијата, а истакна дека за неговата партија процесот е нелегален, бидејќи нема потпис од председателот Ѓорги Иванов. Јанис Саманатидис од Сириза во неговото обраќање рече дека договорот е урамнотежен, национално корисен и служи на националната позиција и треба да биде изгласан од грчкиот парламент. Да, како што гледате, договорот од Преспа влегува во завршна фаза. Во продолжение зборуваме и за председателските избори. Заев го испитува рейтингот на 10 потенцијални председателски кандидати. Едни од имињата кои што се споменуваат се Шекеринска, Димитров, Спасовски, Пендаровски. Прилогот во продолжение со сите детали на колешката Елена Милушевска. СДСМ скенира десетина имиња, а едно од нив ќе влезе во трката за председателската фотелја на пролет. Премиерот Зоран Заев истакна дека засега се оценува како размислуваат граѓаните за тоа која личност би била најдобар избор за концезуален председател. Министрите Радмила Шекеринска, Никола Димитров, Оливер Спасовски, националниот координатор за НАТО Стево Пендаровски, се имињата кои веќе излегоа во јавноста како потенцијални кандидати. Заев најави дека в петок ќе заседава централниот одбор на партијата и веројатно ќе донесе одлука дали да се прифати предлогот на ВМРО-ДПМНЕ за предвремени парламентарни избори. Да го изнајдеме најприфатливото решение, а најприфатливото решение впрочем би значело максимално консензуално прифатливо решение. Консензуален во Македонија значи сите да станеме за него. Тоа не е возможно, веројатно опозиција и власт ќе се поделуваме, но во секој случај јас ќе се обидам да разговарам дури и со одредени опозициони партии, секако доколку имаме сериозни одлуки за кои што би прво дома во мојата партија, па во коалицијата би прифатиле вакви имиња за да може да прошириме и опфатот на сите. Верувам дека ако се оди само на председателски избори, треба тоа да го направиме малку по
комфорно за граѓаните, да не ги закочиме процесите кои ще се терат во државата или слично, затоа што председателските избори се многу важни, изборот на председател на државата е исто така многу важна постапка, но пре тоа да дадеме шанса за развојот и растот на Република Македонија. Поранешниот премиер и сегашен универзитетски професор Владо Бучковски во вчерашното гостување во 1 ТВ истакна дека праксата на СДСМ е за председателски кандидат да предлага истакнати партиски челници. Двајцата подпредседатели се сериозни кандидати и тројца или четворица кои не се партиски кадри, но кои можеби може да донесат повеќе гласови од оние кои не се само подржувачи на СДСМ. Значи, тука е јавно, веќе се говори за повеќе кандидати, почнувајќи од Димитров, преку Пендаровски, про професор Денко Малевски, па и некои изнадување, некои дами кои се може би близки до позицијата, а може би се во последен момент некои од изнадувањата. Тие 5-6 имиња веројатно се вртат и во анкетите кои ги прави сега опозицијата. Освен владеачката партија, со имиња се уште калкулира и опозицијската ВМРО-ДПМН. Се шпекулира дека еден од потенцијалните кандидати е Трајко Славевски. Приватна кампања веќе почна да прави и пратеникот Владко Ѓурчев, кој неодамна наполни 40 години. Но официјално кој ќе биде нивниот човек, ќе се знае по конвенцијата на партијата, изјави вчера генералниот секретар Игор Јанушев. Од албанските парламентарни партии засега никој не истакнал кандидат. Првиот круг од председателските избори треба да се одржи на 13 април. Инаку во интервју во отвореното студио, министерот во владата Назаев и висок функционер на СДСМ Дамјан Манчевски потврди дека во партијата се уште се калкулираат сите за и против истовремени парламентарни и председателски избори. Јас упорно инсистирав да одговори зошто не разговараат со Мицковски за да не може да се изведе операцијата за пропагање на вториот круг на председателските избори и Македонија да се најде во една нова деликатна фаза без челник на важна институција. Во продолжение го гледаме и прилогот на колешката Искра Опечевска. 770 километри за 1 милиарда и 270 милиони евра државата ветува за брзана изградба на безбедни патишта. Заев подсетува дека на неговата најава дека 2019-та ќе биде година на забрзан економски раст, односно година на економски реформи, како што вели тој. Меѓутоа, во меѓувреме, Државниот завод за статистика денеска објави дека градежниот сектор во четвртиот квартал во 2018 година имал поповолни очекувања за склучување договори за градење, но има и очекувања дека ќе се намали бројот на вработени во овој сектор. Со почетокот на градежната сезона ќе се започне со забрзана изградба и рехабилитација на најголемиот дел од патната мрежа во должина од преку 770 километри во вредност од 1 милиарда и 270 милиони евра. Ветија денеска на пресконференција председателот на владата Зоран Заев, вице-премиерот Кочо Јушев, министерот за транспорт и врски Горан Сугарески и директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов. Вице-премиерот Јушев рече дека со оваа програма треба да се постигне економски раст и очекува дека по започнувањето на градежната сезона во земјава нема да има ниту една слободна градежна машина. На Македонија е потребно да има меѓу 55 и 60 милиони евра градежни активности, вкупни градежни активности, не само од страна на државата, него заедно и со приватните инвестиции, за да градежништото го вратиме. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов информираше дека покрај оваа програма, преку јавното предпријатие Македонија пат, се рехабилитираат уште 41 патен правец со вкупна должина од 93 километри во износ од 10 милиони евра. Што прашавте за белото, зашто е бело, нова карта не се офатени програмата што се реализира преку Македонија пат од 93 километри и тука баш е офатена Општина Чашка, Крушево, тој дел целиот, значи има и за таму предвидено доволно. На новинарско прашање дали од каде ќе се најдат пари за реализација нова програма, министерот Сугарески рече дека пари за инфраструктурните проекти има. Прво не треба да ги мешаваме работите, 300-400 милиони евра кои што се за капитални инвестиции во буџетот на Република Македонија, тие се башка од јавното предпријатие за државни патишта кои што ги има. По основ на средства од ЈПДП и по основ на кредити кои што се обезбедени. Во делот на она што како
документ владата на Република Македонија го донесе на предлог на Министерството за транспорт и врски во делот, тој стратешки документ. Значи за 4,2 милиарди евра, па тие најголем дел од тие проекти се во фаза. Во меѓувреме Државниот завод за статистика денес објави дека градежниот сектор во четвртиот квартал од 2018 година имал поповолни очекувања за склучување договори за градба, но има и очекувања дека ќе се намали бројот на вработени. Според директорот Китанов, со оваквата програма за изградба и рехабилитација на патиштата, директно или индиректно ќе бидат вклучени околу 10.000 луѓе. Денеска во телевизија 1 престојуваше Вернер Шоп, менеджер на германската компанија ВИК, групација позната со производство на апарати за домашно производство, која стартуваше минатата година, која веќе вработува 250 луѓе, со уште навестувања за нови инвестиции. Со Вернер Шоп разговарахме, меѓу другото, дали и како ги наоѓаат човечките и кадровските ресурси во Македонија и што тоа значи дуално образование што германската компанија и воопшто германското општество го практикува. We chose as a company Macedonia because it's very competitive to be here, more and more competitive from a cost point of view, but also the most important point is to be very close to the European market, which is the biggest market for us. Вие се определивте за Македонија, што е најважно. Инвестицијата почна со промоција на претходната власт на Груевски, завршува со промоцијата или со стимулативните мерки од оваа влада. Што значи дека на одреден начин компанијата покажува дека политичките конфронтации не се најважни за бизнисот. We had with the previous government we started. It was taken over from the next government and there was no impact at all. So it was running very smooth. We had no negative issues due to this government change. Имали работници и инженери за вашите капацитети? We have the percentage we have about blue collar workers 60-70%, I would say, and this will change in the future with having more development or project management when we get bigger. So far we are very happy with the labor force we got from the area in Macedonia, and it goes quite well, I have to say, because the education level as well, the language skills here in Macedonia are very good and actually better than in, as I have seen in China, as well in Indonesia. Постои еден германски проект, особено во земјите во развој, а во Македонија се повеќе се промовира, така наречено дуално образование. Тоа е образование за време на школување. Што вие правите за да се реализира тој концепт? Okay, the dual system is I have already discussion with the AHK, which coming from the German chamber. We had discussions and we will participate with them because we believe in very much on training young people, taking them for trainees into the company, technical training and in parallel going to school. So for young people, that is a good combination. We have a similar situation in China. We did also in China some training program. We want to do that also in Macedonia together with other organizations and hope then finally when this training program is over that these young people also joining our company and work with us together. Ако ги научите според овој принцип на дуално образование на германските модели на работа, на компетитивност со технологијата. Не ли стравувате дека утре ќе си отидат вашите работници во Германија? This risk is always here. Yes, there's a risk, but I believe I was here the last 21 years in China and we had done a lot of thing to train people and we had some levers, yes, but it, on the end of the day it was a win-win for us also. Because I believe that Macedonia will further develop because of companies coming like us and there will be changes happen and
this risk that people going in other countries like Germany can happen, but I don't think so it will the majority. It will be the majority, because for a lot of people here in Macedonia, this is their hometown or home country, and if they have an opportunity here in future, which will be more and more, they will not leave. Владата до Венецијанската комисија го испрати целиот текст на законот за употреба на јазиците, кој дигна голема врева во јавноста. Заедно со законот, членовите на комисијата ќе го прочитаат и алтернативниот текст од член 8, кој не е дел од законот. Професорката Тања Каракамишева, која е членка на оваа комисија, вели дека испраќањето на законот е задоцнето, бидејќи пред неговото донесување требало да бидат внесени забелешките на експертите. Владата до Венецијанската комисија ги испрати и законот за употреба на јазиците, но и алтернативниот текст на членот 8, кој не е негов дел. Очекува мислење дали се европски стандарди, барањата на дуи, поштенските марки, бандеролите, хартиите од вредност, уплатниците, фискалните извеште и фактурите издадени од институциите, освен на македонски, да се пишуваат и на јазикот и писмото што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните. На проверка оди и ставот 3 од алтернативниот член 8, во кој стои: униформите на полицијата, одбраната, пожарникарството, здравството во Скопје и во општините, во која најмалку 20% од граѓаните зборуваат службен јазик, различен од македонскиот јазик, се напишани на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, како и на јазикот што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните и неговото писмо. Во писмото адресирано до председателот на Венецијанската комисија Џани Букичи уште пишува дека незиното мислење представува значајна поддршка на реформите на правниот систем во Македонија, чија цел е воспоставување на највисоките европски стандарди, особено што законот за употреба на јазиците регулира прашање од програмските определби едно општество за сите. Членовите на Венецијанската ќе прочитаат и дека законот произлегува од Охридскиот договор, кој веќе е имплементиран во уставот. Професорката Тања Каракамишева, која е член на Венецијанската комисија за идентитет, вели дека владата законот требало да го достави на разгледување пред да го донесе, за да можат да бидат вградени сите забелешки од експертите. Вака постфестум, откако законот е веќе донесен, владата покажува непочитување кон мислењата на Венецијанската комисија. Предпоставувам дека на владата не и се брза за мислењето, бидејќи законот веќе неуставно и незаконски стапи на сила. Така што веројатно и во самото писмо, таа нема наведено дека прашањето е итно за разгледување. Ако не е итно прашање, комисијата оди по редовниот тек, ќе формира група од известители кои ќе треба да подготват нацрт мислење кое потоа го разгледуваат членовите од подкомисијата и потоа оди на пленарна сесија. Сето ова нема рок. Вели за еден ТВ професорката Каракамишева. Очекуваме Венецијанската комисија во регуларен период да ги даде своите сугестии во однос на законот за јазици, заедно со двете алтернативни одредби кои потоа ќе бидат вградени во текстот. Ова денеска го истакна премиерот Зоран Заев, нагласувајќи дека секое укажување ќе биде вградено во овој закон. Според мене досега беше блокиран процесот за да не дознаат граѓаните дека не е крај на светот. Односно е уставно право на дел од нашите граѓани, од помалкубројните заедници, и сето тоа ќе видат дека апсолутно ниту повредува одредено друго право, ниту па представува не знам какви или не проблеми кои што знаат да пишуваат на секаде низ Македонија или да коментираат. Денеска го испраќаме и законот, и алтернативните две одредби, кои што уште тогаш тоа го ветивме. Венецијанската комисија очекувам во регуларниот период, која носи одлука, да ги даде своите сугестии. Чим ќе ги даде, ние јавно ќе ги објавиме и секако дека ќе постапиме по самите сугестии. Пред да го чуете... Најавата ти ја препуштам, да. Ми ја препуштам, добро. Пред да го чуете прегледот за светските настани, што го подготвува подрути Ивана Салтировска, јас ќе ја прочитам една деск информација, ми се чини дека е својден раритет. На хрватскиот остров Хвар, во едно мало место, вработена е македонска лекарка, која е положила уште 7 дополнителни испити. Единствено што се пријавила, добила стан,
плата и 7000 евра бонус. Ете, тоа се Македонија и македонците во светот, а сега ви го носиме светот низ нашиот преглед на настаните. Околу 100 рудари се извлечени од рудникот Репча на Косово, каде што останале заглавени 700 метри под земја по дефект на електричната мрежа. По интервенцијата на електричарите, колку толку да го способат експлодирањето трансформатор, рударите се извлечени од 9-то и 10-то ниво. За цело време биле во контакт со спасувачките екипи и животите не им биле загрозени, бидејќи Трепча има природна вентилација. Таксите на увозот од Србија и Босна и Херцеговина остануваат се додека не се постигне сеопфатен договор за реципрочно признавање, изјави косовскиот премиер Харадинај по средбата со амбасадорот на САД Коснет. И покрај интервенцијата на Вашингтон и Брисел, Харадинај порача дека одлуката може да остане за секогаш. Косовскиот министер за надворешни пацоли го обвини Белград дека подкупува помали и посиромашни земји со финансиска помош и оружје, да го повлечат признавањето на Косово. Вчера тоа го направи Палау, чиј што председател беше во посета на Србија, а претходно и Мадагаскар, Гренада, Бурунди, Либерија, Лесото, Суринам и други. Поранешната премиерка на Украина Јулија Тимошенко на конгресот на нејзината партија најави дека на наредните избори ќе се кандидира за председателка. Таа порача дека ќе ја врати контролата над Крим и областите на истокот на земјата. Според анкетите, Тимошенко е фаворит за изборите на 31 март. Таа помина 2,5 години во затвор поради подпишување на договор за газ со Русија, што главно се смета за одмазда на нејзиниот политички ривал, тогашниот председател Виктор Јанукович. Тимошенко во 2014-та ги изгуби изборите од сегашниот председател Петро Порошенко. Британската премиерка Меј го обелодени својот план Б за Брекзит, кој многу личи на планот А, во обид да ја добие поддршката од парламентот, откако ќе обезбеди промена на ставот на Европската унија во врска со границата со Ирска. Таа оваа недела си уште разговара со колегите, пошто ќе ги пренесе заклучоците во Брисел. Блокот сепак порачува дека нема повторно на преговора за Брекзит. Лидерот на лабористите Корбин ја обвини дека одбива да го прифати неуспехот на договорот, а незините обиди да го воскресне ги спореди со филмот Денот на мрмотот од 1993-та, во кој главниот лик постојано живее еден из ден. 36-годишен маж е уапсен откако со автомобил удрил во металната капија на председателската палата во Варшава и го турнал полицајецот кој се обидел да го запре, а предходно возел во погрешна насока низ градот. За време на инцидентот, полскиот председател Анџе Дуда не бил во зградата, туку присуствувал на Светскиот економски форум во Давос. Од полицијата соопштија дека не успеале да разговараат со него, доправа ќе испитуваат дали бил под влијание на друга и алкохол. Нема да должиме многу во најавата, само ќе ви најавам дека во продолжение ќе ги гледате и вестите од областта на спортот. До мене е веќе колегата Дамјан Николовски. Повели. Добро вечер, благодарам. Вести од спортот, добро дојдовте. Светското првенство во 2020 за кошаркари до 17 години можеби ќе се игра во Македонија. Ова доаѓа откако Македонската кошаркарска федерација се пријави за организација на мундијалот предвиден за следната календарска година. Апликацијата е прифатена пошто представник на ФИБА беше во посета на нашиот главен град. Заедно со генералниот секретар на Македонската кошаркарска федерација Моника Гавриловска, представникот од ФИБА Тонули направи инспекција на спортските комплекси во кои би се играли и надпреварите на планетарниот собир. На увид били и капацитетите за сместување на учесниците на светското правенство. Првичните впечатоци биле позитивни, информираат од МКФ. Кошаркарите на блокот Техна загубија на гостувањето во Бугарија со 91-81 во надпревар против Берој од 11-тото коло во Бибол Лигата.